Ли да ни кажете до каде се подготовките за локални избори? Дали веќе имате дефинирано во кои општини ќе истакнете кандидати, кои ќе бидат? Па вака, на Централниот одбор на партијата кој што се одржа пред два дена, избравме шеф на Централниот изборен штаб кој што отпочна да ги изработува и да ги работи сите подготовки во однос на локалните избори. Веќе објавивме четири кандидати за во четири општини. За останатите општини се прават дополнителни и последни анализи, согласно динамиката на партијата која што имаме зацртано, во наредниот период ќе излегуваме со кандидати за градоначалници во сите општини во Република Македонија. Може ли исто за локалните избори? Да. Што за вашата партија ќе значи победа на локалните избори? Победа за нашата партија на локалните избори ќе значи потврда за добрите политики и за демократизацијата на институциите во Република Македонија. Победа за нашата партија ќе значи демократизација и ослободување на општините во Република Македонија кои што се узурпирани во изминатиот период од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Веруваме во победа во сите градови и во сите општини во Република Македонија. Ќе одиме на победа и тоа е единственото нешто за кое што размислуваме и работиме како партија во овој период. А бидејќи до сега, мислам, во три општини само СДСМ има власта, додека останатите се под, нели, мнозинство под ВМРО-ДПМНЕ. По однос на тоа, колку освоени општини, колкав процент можеле? Па веќе ви кажав, очекуваме победа на секаде низ Македонија. Граѓаните се ослободени, ова не е реалната слика која што имаме денеска во соодносот на општините кои што ги има ВМРО-ДПМНЕ во однос на СДСМ, бидејќи претходните избори според сите меѓународни релевантни институции, претходните локални избори беа криминално организирани со огромни притисоци врз гласачите. Така што убеден сум дека на овие локални избори Социјалдемократскиот сојуз ќе понесе убедлива и голема победа во Република Македонија. Благодарам.